Благодарам, претседателе. Колешке, ќе почнам од назад. Каков закон, такви амандмани. Нелогичен закон, нелогични амандмани. Према главата и бричот. Вие, колешке, како пратеник од ВМРО-ДПМНЕ, дајте таму прошетајте низ вашите села, низ вашата општина. Дали не слушате дека овие кравите таму на Субрата Рој умираат, не се вакцинирани? Дајте малку, занимавајте се таму со проблемите на граѓаните. Не е само да чукате чужда рж, така вели народот. Вие не метете туѓи дворови, гледајте си го прво вашиот двор. Вие треба најмалку да зборувате за морал. Вие криете убиство и вие сте мајка. ВМРО-ДПМНЕ успеа да го сокрие убиството на Мартин Нешковски. Благодарам. Треба да се срамите како родители, како мајка. Благодарам.